Комисијата за пописниот реон 13 ги известува кандидатите кои се пријавиле на јавниот конкурс за ангажирање реонски попишувачи и реонски инструктори за попис на населението, домаќинствата и становите во Република Северна Македонија, дека тестирањето на кандидатите кои се пријавиле заклучно со 16 август ќе се спроведе во училници во Средното општинско училиште Љупчо Сантов на 19 и 20 август. Пријавените кандидати за пописниот реон 13 ќе се тестираат во 10 групи по 12 лица во група. Првата група ќе започне со тестирање од 9 часот на 19 август, а последната во истото време на 20 август. За време на тестирањето ќе присуствуваат државни инструктори. Тестирањето ќе се спроведува според протокол за примена на превентивни мерки со задолжително носење заштитна маска КН95 за цело време на тестирањето, одржување растојание од 1,5 до 2 метри, задолжително дезинфицирање на рацете при влез и излез и задолжително мерење на температура. На лица со измерена температура од 37,2 степени нема да му се дозволува влез во училницата. Кандидатите за реонски попишувачи и инструктори кои се пријавиле на јавниот конкурс по 16.8. дополнително ќе бидат известени за термините за тестирање. Кандидатите што ги немаат испратено потребните документи во хартиена форма по пошта до Државниот завод за статистика може да ги достават на денот на закажаното тестирање во затворен плик во просториите каде што ќе се врши тестирањето и ќе го предадат на присутниот државен инструктор или член на комисијата за пописен реон 13. Кандидатите треба да дојдат на денот на тестирање 15 минути порано од предвиденото време за почеток на тестирањето поради преземање на мерките за здравствена заштита. Целосниот распоред на тестирањето по групи е објавен на веб страната на Општина Кочани.